So each month for him to attain this car. Значи за да го купи овој автомобил, поколку мора да штеди месечно? Бројки, многу бројки, но не само математика. Who can give me a flexible expense? Ова е част по финансиска писменост на учителката Камила Пи. Голем број ученици го одбираат овој предмет затоа што видуваат дека финансиската писменост може да им ја промени иднината. Направивме финансиски план со кој што таа ќе се врати во нормала. Ја одвоивме нејзините вистински потреби од она што мисли дека треба. Една од најважните лекции, како да се заштедат пари и да се носат подобри финансиски одлуки. Се обидувам да ги мотивирам да размислуваат. Еве колку имаат вашите родители, како ќе одржите благосостојбата. Таа не научи за штедењето, како да се очуваме за трошоци за коледж. Зборував со родителите да отворам сметка за штедење. Се обидувам да ги мотивирам да изберат заеднината, а не толку за овој момент. Тоа е тешко. Абиола Букаре ја сватил сериозната лекција. Сега може да го организира својот буџет и да ги постави приоритетите. Сватив дека треба да има буџет и да решам што ќе потрошам сега, а што ќе оставам за подоцна. Пи ги учи децата за финансиските грешки кои што ги направиле многумина возрастни и завршиле во сиромаштија. Користи вистински приказни за да им помогне да ги препознаат лошите навики на трошење. Пи започна со оваа наставна програма пред 3 години. Лани, Вашингтонскиот огранок на Jumpstart, непрофитна организација која што промовира финансиска писменост, ја прогласи за најдобар едукатор за лични финансии. Како дел од предавањата, таа ги охрабрува учениците да ги прашаат родителите колку заработуваат, како ги трошат парите, така што финансиската писменост е дел и од секојдневниот живот.